Нашата цел е да го надградуваме овој систем во наредните неколку години, а моја конечна цел како директор на Центарот за управување со кризи, но и на тимот кој што работи на 112, овој систем да го приближиме колку повеќе можеме до американскиот 911 и би бил сериозен систем кој што ќе дава поддршка на граѓаните. Не само во пренасочување на телефонските повици, туку и давање директна поддршка на граѓаните со напатствија како да преживеат или како да ја намалат повредата доколку се најдат во животно загрозувачка состојба. Се разбира, за тоа е потребно време, но мене ми е посебно драго тоа што тимот од 112 и највисоките раководители во 112, но и сите вработени во 112, за една година постоење не дозволија ничиј живот нити здравје да бидат загрозени поради нивна грешка.